за здравје, посебно за вака деликатни теми, не се едуцирате вие од Facebook и од Instagram и од TikTok од кратки информации. Излегува дека нашите родители, нашите баби и дедовци биле многу по на некаков начин паметни, па за се нешто се прашува, доктор се прашува, знаете, кога имате мака здравствена, прашувате доктор, зошто вие да се доведувате во ситуација да потоа имате некои медицински интервенции кои што се апсолутно неблагодарни. Најголеми поборници ни беа мајките, титките, жените кои што го поминале карциномот на грлото на матката и кои што се први, кои што своите внуки, братучетки ги носат на вакцинација со изјавата јас да знаев дека постои можност да се заштитам, немаше да ја поминувам таа голгота. И така и треба да се размислува. Здраво! Ова е подкастот за секого по нешто, насакам да кажам МК. Јас сум Билјана Несторовска, а денеска со нас е професор доктор Александра Грозданова, национална координаторка за имунизација. Професорке, добро дојдовте. Добро ве најдов. Да почнеме веднаш со најактуелната тема. Зошто во 21 век ни се врати искорената болест како голема кашлица? Така е. И за жал разговараме за болести кои што нашите баби и дедовци во минатото ги имале и токму благодарение на вакцинацијата ние тие болести долги години, да не кажеме децении, веќе не ги гледаме. Но болеста нема само доколку имате успешна вакцинација против истата. Во оваа група на болести кои што стварно се искоренети се и полиото, и пертусисот сега што го имаме, на овие простори се уште постојат живи луѓе кои што може да ви кажат како девастирачки, колку страшно биле овие болести кога биле присутни пред вакцинацијата, например од полиото, имате луѓе кои што ќе ви пренесат како е страшно да се живее со церебрална парализа. Има доктори кои што и сега памтат случаи во минатото од ова магарешка, односно црна кашлица од пертусисот, бидејќи болестите ги искоренуваме, ама патогените, причинителите се тие. Значи бордела пертусис или вирусот на полио се присутни, само ние не ги гледаме болестите токму благодарение на вакцинацијата. И тоа треба да го знаат луѓето. И токму кога имате помал опфат, кога имате помалку деца вакцинирани, кога популацијата веќе ви е во ризичен процент недоволно вакцинирана, болестите се појавуваат. Не е дека тие биле искоренети, како такви биле искоренети токму благодарение на вакцинацијата, но предизвикувачите се тука. За жал, деновиве на клинички центар, ние оваа слика ја видовме и со морбилите, кога младите доктори, она што го читале само од книги и историја, сега имаат можност да го слушнат, да го слушаат детето, да чујат колку е таа разлика во кашлањето и која е таа симптоматологија. И навистина е жално кога имате ефикасни вакцини. Значи, збориме за вакцини проверени повеќе од 100 години. Вакцинацијата ви е медицинска интервенција која што најдолго време се користи на светска популација, значи секаде во светот е универзална и навистина покажала всушност, токму благодарение преку вакви примери, дека ние ги немаме тие болести децении наназад. Ова со кое што се соочуваме треба повторно да биде еден аларм за родителите, за граѓаните, дека барем онаму каде што имаме ефикасни вакцини, треба да се користи. Во Македонија се уште е ниската стапка на офатаност, така? За жал, ние и пред ковидот имавме еден благ пад на процентот на вакцинација за време на ковид пандемијата. Многу здравствени услуги беа израметени. Вакцинацијата цело време продолжи да се дава, меѓутоа беше за очекување дека тука имавме еден пад. 2022-2023 навистина се направија напори да повторно се врати назад, но ние се соочуваме и со други сега промени, имаме млади родители, родители кои што едукацијата, здравствената едукација можеби ја добиваат на грешно место. Социјалните медиуми си го направија своето. Знаете, јас секогаш кажувам, вие имате сега мајка што е родена 2000 година. Таа има 24 години и таа од кога знае за себе е изложена на социјалните медиуми. Тие се многу поприсутни, многу се подоминантни, затоа и нашата улога вака да се адресираме малце преку еден ваков канал, да допреме и до нив. И ние тоа го разбираме. Едно е формалната едукација, друго е она што вие се
се присутно, секаде да. околу вас, но имаше и други сегменти кои што мора отворено да ги кажеме. Знаете, недовербата во системот, недовербата во државата, во здравството, неказнивоста ве прави малку сомничави да во одреден сегмент треба да верувате. И малце и тешко за нас да кажеме верувајте во вакцините, кога гледате дека можеби другите системи не функционираат онака како што требаат. И овие се тешки лекции кои што ги повторуваме. Јас ги спомнав морбилите. Ние тогаш на овие простори, знаете, не раскажуваме ние никаде во Канада или во Нов Зеланд. Тука беше 2018-2019 имавме пандемија, епидемија со морбили и тогаш и на град Скопје и на територија на Македонија прогласивме. Тогаш имавме 1904 случаи, имавме 4 смртни случаи. Знаете, да кажете дека во 21 век имате смртен случај од морбили за кој што имате ефикасна вакцина. Таму имавме друга ситуација. Знаете, вакцината за морбили малце ја пратат тие контраверзии околу поврзаноста со аутизмот, околку се поприсутните пречки кај децата во развојот и слично. Но има еден податок, наш податок. Ние во тој период, во нешто повеќе од 6 месеци, дадовме 46.000 дози вакцини МРП. Така. Во наша држава да извакцинирате толкава популација на деца. И потоа да немате никаква реакција, тие родители потоа беа спокојни. Да. Ке ниедно дете не се јави аутизам. Па, верувајте, вие знаете колку лесно ќе нас тие информации веднаш ќе се прошире. И ние сигурно ќе бевме изложени на маса од критики и слично. Не беа благодарни тие мерки кои што и сега се на сила, да не може децата да одат во градинка, но се покажаа како ефикасни затоа што на тој начин го заштитувате јавното здравје, знаете. Тоа е сепак еден приоритет во медицината, дека јавното здравје е навистина многу битно да го одржувате. И сега тие родители се спокојни, тие ги вакцинираат своите деца, но доаѓа други генерации родители кои што можеби повторно на случајот на пертусис ќе видат дека вакцината е безбедна и ефикасна и дека не билеме дека нема апсолутно никакви несакани реакции. Тоа не е сериозно од било кој здравствен работник да каже вие немате 100% ниту безбеден лек, ниту безбедна вакцина. Но ризикот од болеста во однос на оние очекувани несакани реакции од вакцината не се споредува. Да. Нели е за вас поразително како научник, како медицинско лице, да не ви веруваат повеќе вас, отколку да им веруваат на инфлуенсер или на некој што ќе прочита 2 страни на Google и вели не, вакцините не се здрави, не го вакцинирам детето, мое дете, мое право на избор. Не да е страшно и поразувачки. За граѓаните се обидуваме во целата ова долги години сум во одделот на имунизација и сочувствувам со родителите. Јас сум прво мајка, родител, па потоа сум здравствен работник и професионалец и секогаш се обидувам да ја разберам и димензијата на загриженост кај родителите. И во добар дел на случаи имаат право да постават прашања, имаат право да бидат загрижени. Тоа е и одговорноста на родителот всушност. Меѓутоа треба да знаат дека за здравје, посебно за вака деликатни теми, не се едуцирате вие од Facebook и од Instagram и од TikTok од кратки информации. Излегува дека нашите родители, нашите баби и дедовци биле многу на некаков начин паметни, па за се нешто се прашува, доктор се прашува, знаете. Кога имате мака здравствена, прашувате доктор. Малце попоразително е затоа дека не секогаш имаме поддршката и од здравствените работници. Така, тоа е исто проблем со колегите антиваксери. Ние тоа, да мене беше далечно, морам да кажам, додека не се соочив дека никако потајно дел од колегите многу повеќе веруваат во симптоматската терапија отколку во превентивата. Тоа е малце и, знаете, психологија на човекот. Вие се плашите од тоа што го гледате и чувствувате. И секогаш велам, имате главоболка, пиете аналгетик, главоболката поминува и вие верувате во тој лек. Да. Во овој случај ке вакцините обратно. Вие всушност не гледајќи ја болеста, ја потврдувате ефикасноста на вакцините. Треба да верувате во одлуката дека вакцинирајте го своето дете, за да никогаш не дојде во ситуација да има таа болест. Значи една обратна психологија.
И затоа треба и да се разговара, затоа треба да се подигне нивото на здравствената едукација на нашето население. Жал ми е што ќе го кажам, меѓутоа ние имаме еден страшен пат тука во општата здравствена едукација на населението и пошироко, не само вакцините. Знаете, видете превентивата генерално. Ние организиравме одреден вид на скрининзи, превентивни мерки, се со цел да не дојдете вие во ситуација да треба да лекувате нешто што сте можеле воопшто да го немате или барем да го превенирате во некоја многу рана фаза. Современите здравствени системи секаде на запад фокусот од повеќе аспекти се става на превентивата. Првенствено квалитетот на животот. Еве, сега беше сезоната на грип. Млади колеги, дури мои, ќе речат, па добро, ќе го прележам младцо. Да. Видете, вие отсуствувате една недела од од работа, отсуствувате од вашиот социјален живот. Ќе ги довидете вашите постари родители кои што ви ги чуваат децата во опасност да им пренесете грип. И конечно, што би рекле американците, оној што не работи, не плаќа данок и не враќа во државата, а дополнително стои трошок. Да. А сето тоа сте можеле да го заштедите, имајќи во предвид дека имаме одлична, например, вакцината за грип, 70 години се дава. Не имаме ние двојба, оно што беше, например, кај ковид вакцините во однос на нови вакцини недокажани, еве сега имаме вакцина за пертуси со кој што родителиве наши биле вакцинирани. Да. Вакцината за грип децении наназад се дава, дури и на нашиот простор тука, значи искуството е на нашата страна, но треба малку да го смениме мајцетникот, треба малку размислувањето на луѓето да го смениме, дека навистина е многу подобро да се грижите за своето здравје и како индивидуалец, но и на државата, бидејќи здравствениот денар што го давате за лекување и лјадници пати поголем во однос на оној што го давате за превентивата. Да. Значи, да те велам, дури и здравствените модерни системи, целиот фокус го имаат цвртено во однос на превентивата. А во однос на пренесувањето на заразата, например, ако моето дете е вакцинирано и оди во градинка, а во круг има уште десетина невакцинирани, колкави се шансите да се разболи или да биде со некои големи последици? Ниту една вакцина тоа не е маска или физичка изолација, ве брани со цел да доколку дојдете во контакт со болеста, вие болеста нема да имате со онаа клиничка слика во однос на она што ќе има невакцинирано лице. Во една градинка, во еден колектив во кој што имате вие доминантно невакцинирани деца, многу полесно тој патоген се шири. Му создавате простор таа болест да се шири и на тоа ќе се изложени нормално и оние вакцинираните. Вакцината ќе си го направи своето. Ние и сега видовме децата кои што заболеа, кои што беа со 2 или со 3 дози, значи ја немаа комплетната до крај 4-та доза, многу полесно поминаа во однос на оние кои што се невакцинирани. Меѓутоа го доведувате во прашање, затоа што меѓу тие деца може да има деца и со послаб имунолошки систем, имунокомпромитирани на одредена терапија. Тоа е јавното здравје и дополнително не доведувате во една ваква ситуација. Да прогласуваме ние сега епидемија. И забрана за градинки. И забрана за градинки е една многу непопуларна мерка. Се слагам апсолутно, ние истото го имавме и за време на морбилите, но родителите треба да знаат првенствено вакцинацијата е законска обврска, законски е дефинирана, задолжителна е, посебно овој календар на задолжителни вакцини, имаат обврска кон своето дете, првенствено кон своето дете. Јас кажувам еден пример за ХПВ вакцината, например, кога млада девојка која што на своји 20 на години веќе развива ХПВ инфекции и одредени промени, значи, на кон цервикален карцином, ја прашува мајката зошто одлучи да не ме вакцинираш. Знаете, треба да ја носите и таа одлука дека вие сакајќи можеби во од вашиот поглед да го заштитите детето, баш не му правите добро на детето кога ќе го доведете во ситуација да има една кашлица да 3 месеци не може едноставно да се собере детето да дојде на себе и покрај индивидуалниот момент вие ги доведувате во опасностите и околу вас. Пертусисот е втора по заразна болест, веднаш после морбилите. Од 10 луѓе кои што ќе дојдат во контакт со пертусисот, 8 ќе заболат. Тоа е голема бројка. Од овие 8, оние што ќе бидат вакцинирани ќе опоменат многу полесно. Меѓутоа, оние што не се вакцинирани,
особено до 1 година ке новороденчињата, ова е дефинирана како смртоносна болест. И ние во Белград видовме, ние со колегите бевме во контакт. Колегите од Хрватска уште лани првите случаи ги детектираа во септември. Јавија, знаете, заразните болести не познаваат граници, ама многу брзо кога ви е во регионот, многу брзо доаѓа и ке вас. Тога така беше и со морбилите. Потоа зборавме со колегите во Србија. Во ноември правевме една едукација за колегите на педиатри да може да препознаат. Затоа што знаете во сезона на респираторни заболувања како што есенскиот, зимскиот период, една кашлица може би е и честа кај децата, па и ке возрастните. И тогаш и колегата од Белград рече: сигурно имате пертусис, ама пошто не тестирате, не знаете. Како почнавме да тестираме, случаите излегоа. Ама жално е да го видите, и зборев и со колегите од Козле, жално е да видите бебенце од неколку килограми, колку се мачи да се искашла и колкава мака има, заради тоа што родителот решил да не го вакцинира. И тие што не веруваат на вакцини, на Facebook ја напишат дека тоа се лекува со млеко од магарица, така? Или, например, во морбили, како беше, да не се бањаат децата? Да, или ги бањаат во сребрена вода. Да. Јас, ние овие работи, како студенти, сме ги учела во историјата на фармацијата, знаете, од прошлите векови. Во принцип, кога објаснувале развој на антибиотици или развој на вакцини, го учите оној дел како било пред развојот на вакцините и на антибиотиците, и ова е во таа категорија. Пак ќе кажам, тоа малце покажува на кое ниво ние на нас и здравствената едукација и свест. Збориме за напредна технологија, никако технологија, туку ние многу болести всушност покажавме дека со вакцинацијата вие сега имате вакцини кои што ќе спречуваат карцином. И верувам дека многу луѓе ќе бидат директно заинтересирани. И сега кога ги држам моите предавања, веднаш да тоа се фаќаат. Никако не веруваме во она во кое што историски наназад се покажало дека функционира. Затоа го спомнав полиото. Ние имаме тука луѓе кои што ќе ви покажат како изгледало тоа. На оваа територија и за вариола вера се вакцинирале луѓе. Ви кажувам, ние 46.000 деца ако сме извакцинирале и тие се здрави, прави деца, на една мала територија како Македонија, не ви треба друг доказ дека вакцините се и ефикасни и безбедни и функционираат. Но треба да се разговара со родителите. Мислам дека и од наша страна треба малку повеќе да бидеме присутни и во градинките, и во училиштата, да го слушнеме гласот на родителите и нивната загриженост. Јас реков, сочувствувам затоа што верувам дека секој родител стварно го сака најдоброто на своето дете, меѓутоа во овој хаос од информации, од дезинформации. Вие знаете, живееме во еден медиумски простор во кој што дури и јас сама кога ќе прочитам 5-10 такви изјави и дури јас се замислувам и ве носат во еден правец погрешно да размислувате, но потребна е соработка и потребно е многу рано да почнеме да ги едуцираме и младите генерации што значи превентивата, што значи вакцинацијата, да покажуваме факти. Ова се факти што ги кажувам и наука. Сепак треба поагресивна кампања, веројатно со примери како изгледа. Токму и за тоа ни се случи, знаете, ќе кажам, поедуцираните секогаш ретерираат. Јас не сакам да влегувам во аргументација и во агресија со родители, туку да биде тоа разговор. И единствено што може да бидат свесни дека се она што медиумски е достапно да се кликне, да се прочита, е далеку од вистина. И дека во најголем дел од случаи, посебно во делот на медицината, на здравството, обратете се на професионалец, обратете се на луѓе кои што тоа го работат. Ја кога разговарам во вакциналните тимови, они ќе ви кажат, ја докторките 30 години работам тука. Ја имам извакцинирано десетици, илјадици деца. Дел од тие деца им се фамилија во малите места, сите се знаат меѓу себе. Зарем тој доктор би вакцинирал ако се сомнева во безбедноста и квалитетот на вакцините. Како поминуваа родителските? Дали на родителски средби некои родители доаѓаа у конфликт со вас? И мене лично ми се има случано, и на други мои колеги се случува. Не би требало тоа да бидат фронт на кој што ние ќе се конфронтираме. Во ова треба да соработуваме. Јас секогаш кажувам и за област која што мене не ми е
блиска и позната. Јас се прашам. возам автомобил 39, скоро 30 години и повеќе можеби. Далеку од тоа дека би се обидела сама да го сервисирам автомобилот. Ама далеку. Истото е и за ова. Знаете, се обраќате на оној кој што тоа го знае базично, формално го знае, кој што е едуциран за тоа, а имате право и да поставите прашање. Јас се слагам. Ние се обидовме и со здравствените авторитети да направиме еден друг пристап, да бидеме поотворени, да имаме направивме веб страни во кои што родителите може да прочитаат кој е производителот на вакцината, што е составот на вакцината. Многу имаше прашања околу, има алуминиум, има жива и слично. Еве ги демистифициравме тие прашања. Потоа имаше еден период кога бевме, кој знае какви вакцини носат во нашава држава. Ете и тоа. Имаш, значи, одговарате со факти и одговарате со конкретни. Сега веќе тие, например, прашања ги немаме. Знаете зошто е? Едно семејство, ке нас секако дека има поблизок или подалеча некој што му живее во странство, и сега тие гледаат, види, со истите вакцини и во Германија и во Италија не вакцинирале, истата вакцина имаме и ке нас. Значи, сега веќе тоа е многу јасно, исто како кога одат во странство и ги примаат сите вакцини. Без размислување. Еве, обидете се вие да запишете дете во Германија, во Англија, во Холандија, во градинка, првиот документ што ви го бараат е картонот за имунизација. И тогаш ќе го вакцинираат детето, а тука не. Затоа реков, најверојатно таа малце недоверба кон системот, кон државата се рефлектира и на ниво на недоверба во здравството и на недоверба во сите сегменти од здравството, но од друга страна ете аргумент повеќе. Ако сите деца, значи во Европа ставката на имунизација, ние не читаме во Германија епидемија. Иако морам да ви кажам не е задолжително. За разлика од нашата законска обврска, таму имате незадолжително. Но така се поставени институциите дека вие не можете да влизате во системот на институции, било како вработен, било како градинка, било како основно училиште или факултет, ако имунизацијата ја немате. И они ви велат нема никаков проблем, чувајте го детето дома и не го вакцинирајте. Дојдете во училиште повторно. Мојата ќерка одеше едно оделение одеше во Америка, прво нешто што не го побара, вакциналниот картон. Без размислување и ви велат нема проблем, само нема да може да го запишете детето, иначе ние не ве приморуваме да се вакцинирате. Така да, но можеби се тоа периода помине и ние малку да се адаптираме спрема новите генерации на родители, новите состојби, знаете, порано постарите колеги мои не им било јасно зошто има да се објаснувате за вакцинација. Тоа едноставно било тема која што нормално дека ќе се вакцинираат. Дури кога им праќале картончиња на мајките, било срамота дека таа на таков начин е неодговорна мајка. А ние имаме ситуација дека буквално сега ги молиме и на разговори, на консултации за да се објасниме да дојдат да се вакцинираат. Знаете како, не е се едно секако, еве јас го носев детето во петокот на ревакцина. Во целото тоа брзање додека ја спремат, додека ја боцнат, јас не гледам што ја боцна, ниту пак некој ми покаже еве декларацијата, еве вакцината, само нели каква реакција ќе има. И не е се едно до вечерта. Апсолутно, јас на сите велам. На сите велам и ние и здравствените работници помина овие година и пол низ една обука за комуникацијски вештини, зашто свативме дека и тие мораат малку да се адаптираат на оно што значи разговор со родител. Знаете, вие најсветото нешто што вие го носите, ја носите одлуката дека сакате тоа да го направите и тоа секој родител треба да знае дека точно неговата одговорност, меѓутоа во исто време и одговорноста да не направи нешто лошо на своето дете. Тоа е јасно. Ние дојдовме сега во ситуација, имаме гужви во вакциналните тимови кои што ги гледаме само за време на епидемија. И уште толку е гужва, уште толку е поголема. И уште толку и притисокот и на здравствените работници. Ние во декември, во јануари звонеа по телефони и ги повикуваа. Како дојде прогласување на епидемија, ние сега во Букурешт имавме колона надвор од луѓе кои што чекаат да се вакцинираат. Зарем има потреба да дојдеме ситуација на епидемија каде што веќе болеста циркулира, значи ја имате присутна, и да гасиме пожар наместо да го превенираме. Државата е обезбедила вакцини навремено, со висок апсолутен квалитет, со најригорозни мерки, знаете, затоа и вакцинацијата е универзална. Затоа што ние во моментот додека збориме, милиони деца се вакцинираат
и тоа се и вашето, и моето, и на моите блиски, и на политичарите, и на бизнисмените. Тука нема разлика во таа интервенција. Истата вакцина ја примаат и во Бостон, во Америка, и во Германија, и во Македонија. И тоа тврдиме за тоа. И го немаме веќе прашањето во однос на квалитетот на вакцините, мене ми е драго. Затоа што пред неколку години кога се соочувавме со едни такви прашања во однос на квалитетот на лековите, вакцините, но еве сега го покажавме тоа многу транспарентно, знаете, направивме апликации да може да си го следат календарот, да може да кликнат, да го прочитаат во регистарот на лекови, која вакцина, од кој производител е, составот, кои се очекуваните несакани реакции, дека сега кој е очекувано да детето биде так, раздражливо, клапнато малку, да биде плачеливо, да не сака да јаде, да дигне температура. Ние стимулираме имунолошки одговор. И тоа е за очекување. Дури постарите докторки вика, тогаш бевме ние сигурни вакцината фатила. Тоа го кажуваат како пример. Новите вакцини, еве, вклучително и оваа сега што ја користиме ацелуларната за пертусис, навистина имаат многу малку несакани реакции, исклучително малку, зашто и тоа беше една пречка. Знаете, кога ќе го видите вие детето дека ви е нервно, секоја следна вакцина ви уште поголем стрес. Но кога ќе видите дека на таков начин всушност вие имунитетот на детето го бустирате, го создавате, тоа е тој механизам кој што треба да биде. А зошто е важно да се прими во одреден период на 2, 4, 6, 18 месеци, 7 години? А што ако ја прими сега на 10 години, таа ревакцина што требало на 7? Па ете, тоа е тоа кога ние треба да разговараме за имунологија на Facebook. Знаете, не случајно календарот за имунизација, тоа исто ако ме прашате зошто аналгетик пиете кога ве боли глава, антибиотик пиете на 6, 8 или 12 часа. Значи, има нешто во однос на првенствено патогенот и изложеноста на новороденчето на тие болести или на тие вируси и бактерии. Второ, созревањето на имунолошкиот одговор. Во таа една година всушност и најголем дел од вакцини се даваат со цел да се бустира, да се осозрее имунитетот кај детето. И нормално, например, еве ние не ја даваме ХПВ вакцината во тој, да речеме, педиатриски период, тука ја даваме над 9, односно 12 години, зашто таа вакцина е во друг сегмент врзана за имунитетот на децата. Така да календарот не случајно е така дизајниран, нашиот календар е апсолутно согласен и календарот за имунизација на светско ниво тој е тој. Станува збор дали некој ќе вакцинира со, например, пневмококната вакцина на 12 или на 11 месеци, значи месец дена разлика и треба да се почитува календарот, посебно заради тоа што ви реков, еве, новороденчињата кои што нема да бидат заштитени со првите 3 дози за пертусис, до година дена, се сега најизложени. Не само што се најизложени. Кај нив болеста може да биде смртоносна. А зошто да дојдеме до тоа? Зошто да дојдете во таа ситуација? Да. Околу приемот, забраната за прием во градинки, родителите ве се решаваат, нема да го вакцинирам, нема да оди во градинка. Меѓутоа настанува проблем кога треба да одат во школа, затоа што образованието е уставно задолжително. Плюс плаќаат и казни и пак одат во школа. Како тука да се промени, дали треба повисоки казни? Да. Пак ќе кажам, неблагодарни, нашата насока не би било кон казнување на родителите, туку кон соработка, кон разбирање, да тие ја разберат потребата. Законската одредба е споменав, значи вакцинацијата е задолжителна. Меѓутоа на нас е многу побитно и за населението, и за нас како здравствени авторитети, да родителот свати всушност зошто е потребно да го вакцинира своето дете. Секакви состојби имаме и носат потврди лажирани, направени некакви, се доведувате сами во себе во ситуација да се лажате затоа што вашето дете нема да оди во градинка и нема да биде изложено во градинката, ама ќе оди на дечи роден ден. Каде што ќе биде изложено на таа бактерија во овој случај за пертусисот или на тој вирус. Вие не можете да го изолирате детето на тој начин, а во однос на училиштето, тоа се тие всушност системски мерки во кои што на некаков начин државата се грижи за колективното и јавното здравје. Дека е целта всушност да не во институциите да не дојде таа болест за да имаме вакви случаи на епидемија. Свесни сме дека родителите одбиваат, наоѓаат начини, па дури и плаќаат законски казни. Тоа
повторно кажувам, би требало да биде во насока малку повеќе да соработуваме, да не дојдеме до тоа. Не е целта да се казнуваат родителите, целта е да се едуцираат и да сватат зошто е битна вакцинацијата за нивното дете. Децата не ги вакцинираат за во градинка и школа, ама кога треба да одат на некое екзотично патување, дали прашуваат каква е вакцината? Апсолутно не. Тогаш се многу поагресивни ако ја немаме вакцината. Неколку години наназад немавме вакцина за жолта треска. Не можам да ви кажам колкав револт се сведуваше дека ние ја немаме таа вакцина, да, како нема. Зашто тогаш другите права нивни се ограничени, ете правото на патување или слично. Меѓутоа беше многу интересни состојби кога требаве на пример студент да студира до 18 години и на факултетот му ја бараат во странство. Имунизацијската картичка, детето примило 1, 2, 3 сосема нередовен календар на имунизација и родителите, истите родители и истото дете, се спремни во 1-2 месеца да ги примат сите вакцини. Тоа што му се случува на организмот? Па видете, пак ќе кажам, не случајно е календарот за имунизација. Ние да сакаме, постои од до кога можете одредена вакцина да ја примете првата доза, па кога втората и третата. Кога наши колеги здравствени работници одат во странство да работат, без размислување, го пополнуваат календарот за имунизација во рок од 3 до 4 месеци. Тогаш е прашањето, ве молиме, само кажете како најбрзо да ги примеме сите вакцини. Значи тогаш ви се менуваат ставовите, да. Ставовите и погледите и тогаш затоа јас велам ние во принципи немаме директен проблем со антиваксери. Знаете, антиваксер вие оној кој што по дефолт нема никогаш ништо да прими од вакцини. Овие се луѓе кои што го искористиле тој сегмент или биле убедени, бидејќи ако навистина сте убедени, вие не го менувате вашиот став. Нема да патувам во екзотична земја, за да ако ми барате вакцина. И нема да се вработам на тоа работно место или да удам на тој универзитет, меѓутоа не е така. Различно е. Тоа значи дека луѓето кога имаат причина, повод и друг мотив и така кога ги примаат вакцините, ама пак ќе кажам не е тоа целта. Целта е да се освестиме заедно зборам сите како граѓани, како родители, дека превенцијата во било што значи многу повеќе. Значи многу првенствено на квалитетот на вашиот живот. Ако вие една болест имате можност да не ја искусите, зошто да ја искусите? Зошто да го прележите грипот? Грипот може да го прележите и ништо да не ви биде, ама грипот може да ве однесе и на кардиологија. И тоа и ке млади луѓе. И ние овие бројки што на неделно ниво Институтот за јавно здравје ги вади, тоа се бројки од наши луѓе. Знаете, не е исто дали еден пациент со диабет, со хронична друга болест, под стрес или било што, ќе добиете вие грип кој што може сериозна болест да биде. Иако можеби на нашите простори уште така не се доживува, но и бројките покажуваат. Да. А во однос на ХПВ вакцинацијата се зголеми возрастната граница до 19 години за девојчиња. Па и тоа е, да. Дали има интерес, дали се зголеми интересот? Супер интересот сега и мене ми е драго затоа што ние всушност тоа беше. Го слушнавме и барањето и размислувањето на родителите. И јас се слагам во календарот, во сите календари е ставен 9 до 12 години. Таа вакцина никако е асоцирана во однос на сексуалната активност, која што нема врска, морам да ви кажам. Значи, таа го спречува всушност развојот на ХПВ вирусот, кој што вие можете и без сексуален директен контакт да го добиете. И беше ставена во таа некоја возраст од 12 години. И ние точно видовме дека родителите одбиваат затоа што едноставно тоа е нешто далечно. Да. Моето дете уште дете спие со мене во спална, да го вакцинирам за ХПВ. Но секогаш велам првиот одмор на кој што одат сами, ке родителите се уклучува тој аларм. И затоа всушност и дадовме можност, државата ги обезбеди, еве и сега ќе имаме и новата 9-валентна вакцина, едни од најскапите вакцини. Државата ви ги обезбедува. Најквалитетни. Секаде во свет се вакцинира со тие вакцини. Зошто вие да се доведувате во ситуација да потоа имате некои медицински интервенции кои што се апсолутно неблагодарни. Најголеми поборници ни беа мајките, титките, жените кои што го поминале карциномот на грлото на матката и кои што се први, кои што своите внуки, братучетки ги носат на вакцинација со изјавата јас да знаев дека постои можност да се заштитам, немаше да ја поминувам таа голгота. И така и треба да се размислува.
Така да сега има многу убав интерес и многу ми е драго. Ние сега дадовме препораки момчињата да се вакцинираат, бидејќи тоа е секаде во... Тоа е официјално веќе можат? Да. Значи сега ја очекуваме веќе следниот месец до март ќе имаме и април и 9 валентната вакцина. Во тек е вакцинацијата со 4 валентната, кој што исто така идентична, мислам, од идентичниот производител и со исклучително добра ефикасност за 4 серотипови кои што се најчесто асоцирани со карциномот на грлото на матката, така да апел до родителите и поникогаш болеста не ја гледаат, оваа болест се гледа. Се свесни, се присутни. Карциномот на грлото на матката кај нашата женска популација помеѓу 15 и 45 години е втор, веднаш после карциномот на гради. Знаете, а имате вакцина. Треба во лошата сценарио да завршите со хемотерапија. Не се споредува едното со другото. И тука доста активности имаше и во училиштата и дополнително мислам дека е потребно директно да разговараме, да бориме за болеста, да ги предучиме состојбите што ги предизвикува таа болест, не конкретно само за ХПВ, меѓутоа и за сите други. Знаете, ние воведовме пневмококната и рота вакцината 2019. Педиатрите сами, меѓутоа и мајките кажуваат, за првото таа вакцина не беше во редовниот календар, ја немаше. За второто многу поинаку поминавме пошто е вакцинирана. Исто и во мојот случај со моите две деца. Јас не знаев, меѓутоа ви го кажувам тоа што не го пренесуваат. Да. Значи сосема е друго дете кој ќе го вакцинирате, ни секако. Одењето во градинка значи настинки и вируси и грло болење и нос течење, ама поинаку. Сосема поинаку е, да. Тоа се обидуваме всушност да го кажеме на родителите, па и од едни морбили, знаете, вие за енцефалит да добие детето од вирус кој што може да го превенирате, стварно, навистина повторно ќе кажам, верувам дека од најдобра желба да се заштити своето дете и да не се направи лошо на своето дете, донесувате одлуки кои што не се разумни, да не го вакцинирате своето дете. Професор, ќе ви благодарам за гостувањето. Јас искрено се надевам дека родителите ќе ви ги послушаат советите. Благодарам и на вас и јас искрено. Беше задоволство. Благодарам.